Винаријата Сковин соопшти дека постигнала нови договори со клиенти од Јапонија, со што ќе се зголеми извозот на македонско вино во оваа земја. Сковин е единствената винарија од Македонија што продава вино на овој далекоисточен пазар. За нови 800.000 литри ќе се зголеми извозот на македонско вино во Јапонија. Винаријата Сковин, единствената која од Македонија извезува вино во оваа источна земја, склучи договор за извоз на наливно вино со третата по ред најголема јапонска винарија Манс. Добриот квалитет на виното и современата технологија на производство, според јапонските претставници, се пресудни за да се освојат потрошувачите од Јапонија. The quality, the effort. Квалитетот на вината на Сковин е многу добар. Поттикнати сме од тоа, а од винаријата континуирано прават напори за уште повеќе да го подобрат квалитетот. Ние сега увезуваме наливно вино во големи количини, но во иднина сакаме да увеземе и вино во шишиња. Од винаријата Сковин велат дека секоја година двојно се зголемува извозот на вино на јапонскиот пазар. Во 2010 се извезени 500.000 литри наливно вино, додека лани околу 1 милион литри. Јапонците најмногу сакале да пијат шардоне и вранец. Ние почнавме да работиме на некој начин по јапонски стандарди, покрај тоа што ги увезувавме тие класични стандарди што ги бараат европските пазари, целосно го сменивме системот на работа, значи следливоста, што им е нив многу битно, почнувајќи од грозјето, значи како го произведуваме грозјето, како суровина за вино, па се до финалниот производ. Сепак, јапонците велат дека на македонското вино му е потребна поголема промоција за полесно да се справи со конкурентните шпански и чилеански вина. Сметаат дека владата игра клучна улога во промоцијата на виното и затоа потребна е нејзина поддршка.